Минатата година акушерското одделение од Штип ја заврши со 929 бебиња. Зад персоналот е година поуспешна од претходната, зашто бројот на новородени, иако за малку, сепак е поголем. Во 2017 година имавме 929 породувања, од кои што 30% се завршени со царски рез, другите се спонтано породени дечиња, додека во 2016 имавме 912 породувања. Првиот детски плач годинава беше на малата Сара, тешка 3 килограми и долга 47 сантиметри. Прва рожба на младото семејство Постолови од Карбинци. На 1 јануари, во 1:40. Сара и нејзината мајка денес добија штедна книшка со 10.000 денари и подароци од општината. Сакам оваа година да биде со многу новороденчиња нашиот град. Желбите за повеќе бебиња не се само празни зборови, зашто природниот прираст во регионот одамна е во длабок минус. Претпоследното тромесечие од минатата година, истокот го заврши со 396 родени и 434 починати.